Среќен Великден! Христос воскресна! Денес празнуваме еден голем, убав христијански празник, но дали луѓето знаат на вистина што всушност значи Великден и која е суштината на овој празник? Со прашањето што е Великден, всушност посакувам добре дојде на епископ и пастор Константин Кајшаров. Добро најдов, Ана, Христос на вистина воскресна. Како сте, пасторе? Одлично. Ајде да споделиме што е Великден, што е суштината на овој празник, ако може за почеток. Може, затоа што навистина луѓето треба да се потсетат, односно верувам дека сите знаат. Во Словото, во Светото Писмо, кога читаме, забележуваме истакнато е дека Бог е свет и праведен. Додека човекот е оној кој што сгреши против Бога и токму заради неговиот грев не можеше да остане во присуството на Бога. Се стекна, се здоби со проклетство и веќе немаше лична релација човекот со светиот Бог. По известно време Господ даде закон. Тој закон го даде преку Мојсей, инаку е познато како 10 Божји заповеди, кои што Господ ги даде преку Мојсей. Со овој закон се објави и се виде колку е всушност Божјиот стандард висок за праведност и за светост, но исто така овој закон откри колку луѓето се грешни и што всушност представува самиот грев. Луѓето се трудеа да го исполнуваат законот, меѓутоа одново и одново грешеа. И токму заради тоа жртвуваа животни, чие што крв требаше да ја измие нивната грешност. И тоа беше од временски карактер, бидејќи сепак срцето на луѓето не беше променето. Грешеа одново и одново и одново. Меѓутоа во Светото Писмо пишува кој не го исполнува законот проклет да е. И тоа проклетство се одликуваше со тоа што луѓето не само физички умираа, туку стануваше збор и за вечна смрт. Затоа Бог толку многу се сожали, го возљуби овој народ, светот, човештвото, што одлучи да даде една совршена жртва, која што ќе биде дадена еднаш за секогаш и сета грешност ќе биде измиена со света и безгрешна крв. И тоа беше крвта на неговиот син. Затоа Господ го даде неговиот син Исус Христос да дојде на овој свет и Исус дојде, се роди преку девица која што зачна од Светиот Дух, додека живееше на земјата ја објави Божјата љубов и Божјата совршена волја за сите луѓе и што направи? Доброволно пристапи да го даде, да го пожртвува својот живот за нас. И заради нас, и наместо нас, Исус беше распнат на крстот, станувајќи проклетство за нас, земајќи го нашето проклетство врз себе си. Потоа ја пролеа неговата света крв со која што ни ги изми нашите гревови, целата наша грешност, умре, беше погребан и на третиот ден Исус воскресна. Великден е всушност празник во кое што ние го истакнуваме, го обележуваме Христовото воскресение, кое што е победа над смртта и вечен живот кој што доаѓа по милост на Бога. Во самиот чин, додека Исус беше распнат на крстот, многу луѓе не знаат, имаш, ако оние што гледале филмот за Христос, но и што читаат Свето Писмо, има една изјава на Исус на крстот кога вели Ели, ламах сабахтани, кое што значи оче мој, зошто ме напушти? Бидејќи Исус немаше грев. Меѓутоа, земајќи го нашиот грев, се идентификуваше со гревот. И во тој момент, грешниот не може да биде во присуството на Бога, беше отфрлен од Бога. Исус, возљубениот син, беше отфрлен од Бога, за ние преку него да сме прифатени. И затоа е многу важно кога е Великден, луѓето се фокусираат нели на празнична трпеза, меѓутоа суштината на Великден треба да се осознае, бидејќи тоа е основата на христијанската вера. Христос воскресна. Имаме надеж, има спасение, има победа над смртта. Така. Спомнавме за гревот. Каков е вашиот став, пасторе, кон некој кој е грешен? Како, например, би постапиле кога некој би дошол кој што е криминалец, например? Дали вие, предпоставувам, не би му честитале? Или што би постапиле и како би постапиле ако некоја неморална жена дојде и
кај вас ви се исповеда за гревот, дали би ја осудиле, или некој кој што прави некој друг грев, дали ќе го укорите или сепак ќе му помогнете да го најде вистинскиот пат и да го доведете до покаяние? Исус седеше на трпеза и со проститутки, и со кратци, и со даночници. Ниту ги омаловажуваше, ниту ги критикуваше. Исус дозволи луѓето да се приближат до него. Тој не го сака гревот, но ги сака луѓето. И тие луѓе немаат дотогаш искусено што е тоа Божја совршена љубов која што ги прифаќа со сите нивни нечистотии. И Исус тоа го овозможи. И сите беа привлечени, никој од нив не беше отфрлен и не беше искритикуван јавно, посрамен. Зошто тоа се овозможи? Зошто Исус дозволи дури и Јуда, кој што подоцна го предаде, да биде дел од од групата со неговите ученици, а истиот тој Јуда беше и крадец. Зошто тоа го дозволи? Затоа што Исус е одлика на Божјата љубов. Тој ја изрази Божјата љубов која што лекува, која што прифаќа, која што е понизна, која што негува. Кога некој човек доаѓа кај мене, без разлика дали е тоа, како што спомна, неморална жена или да речеме некој човек кој што врши некаков грев, во основа треба да се осознае дека коренот на овие проблеми доаѓа од грешната, падната природа на човекот и од неосознавањето на тоа што е таа Божја љубов. Имено преку Христос имаме привилегија нашата грешна природа да биде преобразена. Затоа што во Светото Писмо пишува кој верува во Христос, тој станува ново создание. И ако претходно сме биле грешни, во Христос сме преобразени. Исто така, кога гледаме кон Христос, ние стануваме се послични на Него. Но додека гледаме во светот, кој како греши, како постапува, додека гледаме во себе си, во нашите недостатоци, колку сме грешни, што ќе бидеме? Ќе станеме поголеми грешници. Но кога гледаме кон Христос, кон Неговата слава, кон тоа, тој што го постигна за нас, тогаш стануваме се послични на Него. Имено, сакам да истакнам дека Божјата љубов, која што е совршена љубов, е таа која што овозможува преобразба. Имено, луѓето многу пати мислат дека за нивниот грев нема решение, но Божјата љубов е многу поголема од секој грев што би можел човекот да го направи. И Господ нема нешто што не би простил. Така да Неговата љубов е совршена и таа љубов ја спознаваме само преку Исуса Христа, Божиот Син, односно нашиот Господ и Спасител. Сега, мојата цел, кога луѓето ќе споделат за нивниот грев, за нивниот порок, за нивната слабост, не е јас да ги дотолчам за нивната состојба или да ги научам на некаква техника за да си ја смират својата совест, па да се покајат, нели да се смират во себе си. Не, туку основната цел е да им покажам колку скапа цена е платено за нив. Бидејќи тие во својот живот немале луѓе кои што ги истакнувале нивните вредности. Немале личности во својот живот кои што им покажале совршена верзија на нивната личност. Само во Христос ние можеме тоа да го согледаме. И јас како служител Негов можам да го видам она што само Бог го гледа во нив, дури и тоа што самите не можат да си го замислат за себе. Така. Дали ова значи дека овие луѓе и понатаму ќе продолжат да грешат бидејќи вие како пастор сте ги поддржале? Јас не ги поддржувам гревовите, јас ги поддржувам луѓето и сум тука за да ги ислушам, за да бидам оној кој што пред се ќе ги запознам со Христос и ќе овозможам да си го отворат срцето, да ги поттикнам, се разбира, да си го отворат срцето за Бога, да вкусат колку Бог е благ и колку тој е добар. Бидејќи сите си имаат некоја своја представа за тоа што е Бог, може би е личност, може би енергија, може би едно, може би друго. Меѓутоа, кога разговараме, например, јас го разбирам крадецот. Крадецот во себе немал слика. Немал слика за тоа дека животот може да биде убав и богат на друг начин.
И отсуството на таа слика во него го доведува до тоа што го доведува да практикува одредени пороци, да краде. Меѓутоа, трансформацијата во него доаѓа кога тој ќе согледа како Бог гледа на него со милост и како може во него целосно да се насити, да стане духовно богат. Тогаш доаѓа промената во крадецот или во кој да е човек кој што има порок или кој што има одредени слабости кој што ги практикува. Јас сум повикан за тие луѓе фактички да осознаат што Господ им овозможува. Бидејќи јас и да зборувам за гревовите, тие си знаат за своите гревови многу повеќе отколку јас за ништо знам. Но тоа што не знаате, колку Бог е добар и тоа е мојата служба за нив. И колку Бог ги љуби. Така е, колку Бог ги љуби. За жал, идентификацијата кај луѓето е идентификација со гревот. Пример, доаѓа човек, седнува да разговараме, не вели јас сум Марко Петковски пример, вели јас сум наркоман. Тоа е идентификација. Друг доаѓа, вели јас сум диабетичар. Друг доаѓа, јас сум разведен. Друг доаѓа со различен некој проблем со кој што се идентификува. Во превод што значи тоа? Тоа значи јас сум непоправлив, јас сум грешка на природата, јас сум проблематичен, односно јас сум грешен. А Христос зошто дојде? Христос дојде токму за грешните да ги оправда и да ги спаси. Дојде да ги разруши делата на ѓаволот и да овозможи луѓето да живеат живот во изобилие на таа Божја благодат. Така. Да, слободно. Да. Сакам да прашам зошто тогаш некои христијани не живеат во радоста и во надежта како што еве поучувате вие? Луѓето повеќе мислат на своите слабости и на своите гревови и повеќе се фокусирани на нивните недостатоци и она што го немаат во животот, а многу помалку се свесни за тоа дека се благословени и дека Бог ги сака. И многу често запаѓаат во самоосудување или самообвинување, кое што впрочем е и основа за многу заболување и за многу несреќи. Меѓутоа, решението за вината е всушност делото на Исус на крстот. Тој ни ги прости нашите гревови и ја излеа таа благодат да ја живееме секој ден, опростени од гревовите, оправдани со неговата праведност. А луѓето мислат дека Господ им ги простил само изминатите гревови, а не другите кои што ќе ги направат утре или по една година, и мислат дека на првата грешка или грев, на првата кривина ќе добијат црвен картон. Божјата благодат не доаѓа врз нас заради тоа што ние се однесуваме религиозно добро. Ниту си заминува од нас бидејќи ние лошо сме постапувале. Таа е дар од Бога, таа е милост од Бога незаработена и Господ те избира да бидеш Негов. Без разлика ти дали тоа си свесен, го цениш или не го цениш, ти го имаш тој дар. И тоа не значи дека Господ ќе се предомисли. Тој те е избрал. И ти треба да си фокусиран токму на таа блаженост и на тој повик дека сепак Бог знае дека ќе те биде, дека во тебе нешто има посебно од него што тој го вложил во тебе. И, за жал, многу пати луѓето не дозволуваат да се препуштат во ова спознание за тоа колку Господ ги сака и заради тоа доживуваат отфрленост, агонија во својата душа, како да се слаби, недостојни и на крај паѓаат во самообвинување, кое што е погубно и кое што го нарушува мирот во нивното постоење. Така е. Затоа веројатно многу е клучно да се разбере таа Божја благодат. Секако дека е клучно, бидејќи самото доаѓање на Христос, кога Исус дојде го исполни законот, за ние веќе да не го исполнуваме законот. Меѓутоа, кога дојде, тој веќе ни покажа подобар начин да живееме, а тоа е да живееме со него, со неговата љубов. Всушност, Исус е благодат. Така. Како ги учите луѓето да не грешат? Како ги советувате да живеат и покрај тоа што им го менувате идентитетот? Се што е забрането станува предизвик. Законот, така е, и законот Божи вели да речеме не кради, не врши прељуба, не лажи. Точно тоа кога го читаш и си велиш, ова не смеам да го правам, веднаш се случува провокација, кое што имаш тенденција да го исполниш
точно она што не го сакаш го вршиш. Зошто тоа се случува? Бидејќи се потпираме на себе си и на своето тело. Законот Божји, кога го следиме, тоа го подбуцнува телото да греши, тој закон. И затоа тој е совршен закон, но за нас не е ефикасен, заради тоа што никој не можеше да го исполни законот и Христос затоа дојде го исполни законот и не разреши од проклетството на тој закон. Сега, ако речете од утре не пцујам или од понеделник веќе не пушам, точно во таков момент се случува одново и дури посилно и почесто да пцуете и да пушите, се случува спротивното. Тоа е така затоа што се потпираме на својата волја, на своите усилија, на своето тело. А како јас ги учам луѓето да не грешат? Им велам во момент на слабост, кога сакаат или има тенденција да се направи некаков грев, да се потпрат на Христос. Бидејќи во нашата слабост совршено се пројавува Божјата сила. И во моментот кога се има тенденција да се направи одреден грев, ако тогаш се ослоните на Христос, тогаш доаѓа духовна сила која што ја неутрализира желбата и нагонот за грев и на тој начин гревот пасивизира, односно паѓа, ја нема силата, спласнува. Практичноста на сето ова е колку повеќе се влюбувате во Христос, толку повеќе се одљубувате од гревот и од грешните навики. И луѓето тоа не го осознаваат веднаш, потребно е малку подетелно да се објаснува ова. Зошто? Затоа што не значи да се познае Христос само низ читање на Светото Писмо. Треба да се искуси во својот дух, во своето срце. Бидејќи кога осознаваш колку е длабока и колку е широка Божјата љубов, осознаваш дека личноста на Христос, колку повеќе гледаш кон него, толку повеќе стануваш комплетен. И тогаш страста за гревот, за грешните нешта, сосема паѓа. Во Словото пишува еден стих, сакам да го прочитам. Вели, Бог ни покажа колку ни е благонаклонет со тоа што дојде да ги спаси сите луѓе. Не поучи да се откажеме од безбожниот начин на живење и од световните похоти, па да почнеме да живееме разумно, праведно и побожно, очекувајќи го тој прекрасен ден на кој се надеваме, кога величествено ќе се врати нашиот велик Бог и Спасител Исус Христос. Тој се жртвуваше за нас за да не ослободи од секаков грев и да не направи чисти. Тој сака ние да бидеме негов народ и од се срце да го правиме она што е добро. Читав од Тит, 2 глава, 11 до 14 стих од Новиот Завет. Значи, вели, Бог ни покажа колку ни е благонаклонет. Тоа значи Божјата благодат, со тоа што дојде да ги спаси сите луѓе и вика таа благодат не поучи да се откажеме од безбожниот начин на живот. Што овдека ова ни покажува? Не учи стравот Божји, ниту законот Божји, не учат тие како ние да се откажеме од гревот и од безбожниот начин на живење. Туку тоа го прави Божјата благодат во нас. Кога осознаваме колку Господ е благонаклонет кон нас и не сака, токму тогаш таа благодат го допира нашето срце и во нас се буди покаяние, метаноја. Но тоа не е само жалост за гревот, туку тоа е промена, предомислување на начинот на размислување, односно начинот на кој што дотогаш сме живееле. Таа промена доаѓа од Божјата благодат кога ја примаме во нас. Така, и не допира и целосно. Така е, само на тој начин. Инаку, постојано луѓето ќе бидат религиозни, ќе ги повторуваат гревовите и нема да искусат, ќе се чувствуваат лицемерни, ќе речат, зошто сега јас да се трудам кога ја па грешам, јас сум непоправлив. Гревот не определува. Нас не определува она што Бог вели во Светото Писмо дека сме. А тој во Светото Писмо вели дека сме Божји деца преку Христос и Божја праведност, се разбира. Така, преубаво. И многу моќно за секој да го осознае тоа. Така е. Сакам да ве прашам за духовите. Постојат нечисти духови. Сега, како ги доживувате? Може ли да ни објасните малку и за сите кои што не гледаат од таа невидлива сфера која што ја опишувате како 4-та димензија? Да, кај нас, ќе спомнам вака, кај нас луѓето велат не е добро да се седи на провев, на промаја, ако седиш ќе се укочиш. Тоа сега може да го разбираме како суеверие, меѓутоа е провев
И вели, ќе се укочиш. Кинезите, слично велат, ветрот ми донесе болка хонг. Зошто го спомнувам ова? Заради тоа што нечистите духови се како ветер. И тие во даден момент, во просторија каде што нема отворено ништо, може да се искуси струење на воздух кој што носи непријатност, носи некое студенило, дури предизвикува болка. Кај некого предизвикува језиво чувство непријатно, кој што е посензитивен за сето тоа, нели? Зошто ова го истакнувам? Бидејќи на хеврејски зборот кој што се користи за дух и за ветер значи руах. Додека на грчки зборот кој што се користи во оваа конотација е пнеума. Ова е многу важно да го истакнам, бидејќи ветер е збор за дух. И она кое што е важно да истакнам, лош дух или нечист дух, како што ти ги спомна, е како ветер, и тие нечисти духови се бестелесни, кога напаѓаат луѓе, ги напаѓаат најчесто преку респираторниот пат, односно кога вдишуваат и издишуваат. Исто така во Библијата се спомнува и Светиот Дух дека доаѓа како ветер. Тоа е третата личност од Светото Тројство, троединиот Бог, и многу пати кога доаѓа Светиот Дух како ветер, носи блаженост, носи мир, носи радост, но се случува исто така и регенерација, односно обновување. Ние да речеме, тоа сме го почувствувале во текот на богослужбите, кога Светиот Дух доаѓа и со себе ја носи таа блажина, наеднаш без да осетат луѓето, болката исчезнува. Тоа се случува во Божјото присуство, кое што се изразува со со доаѓањето на самиот Свети Дух, кој што е многу важно да го искусиме и во богослужба, но и кога сме сами дома. Но како што спомнав, тие нечисти духови четврта димензија, вие нема да ги видите со рогови, со опашка и некоја таква хорор сцена од овие холивудските филмови, не се случува на тој начин, туку најчесто како ветер кој што е непријатен, кој што носи одредено студенило, и луѓето може тоа да го искусат на различен начин, со различна пројава. Так. Доколку, користам прилика, доколку се случи такво нешто, луѓето да искусат во името на Исус, не во името на Свети Павле, не во името на Свети Петар или на мајката Марија, во нивно име нема да замине ниту еден нечист дух. Единствено име кое што носи спасение под ова небо е името на Господ Исус Христос, и само од неговото име бегаат и демони, нечисти сили. Само во негово име се искусува таа победа. Кога вие ќе кажете во името на Господ Исус Христос, заповедувам се што е нечисто да ја напушти оваа просторија, тие мора да се покорат и да послушаат. Бидејќи неговото име е авторитет и е над секое име, не само во овој тродимензионален свет, туку и во четвртата димензија, над секоја димензија која што постои и на небесата, и под небесата, и на земјата, и под водите, и така натаму, бидејќи во Светото писмо пишува, пред тоа име ќе клекне секое колено и секој ќе исповеда дека Исус е Христос за слава, дека Исус Христос е Господ за слава на Бог Таткото, така е. Так. Многу моќно. Да. Би сакала да ве прашам, ако може и уште на кратко и веќе да привршуваме, за што е продуктивна вера? Кои се индикаторите кои што покажуваат кај некој дека постои, нели? Многу луѓе велат, јас верувам во Бога, читаат Библија, нели, цитираат стихови, други одат во црква, донираат, прават различни нешта, меѓутоа може и да спиете ви во црква, ама срцето да остане камено. Срцето омекнува и се променува и станува срце од месо што чука во животот Божи само кога Христос ќе зацари во вашиот живот. Верата, вистинската вера во Бога се познава кога човекот ја изразува љубовта. Бидејќи и да имам вера планини да поместам, ако љубов немам, ништо немам. Љубовта е индикаторот за тоа дека некој е верник и дека вистински го познавам Бога. Тоа не е само нешто што ќе се каже на уста, туку љубовта треба да се изрази преку дела. Има луѓе што се крстат на улица кога поминуваат блиску до црква,
Ке поминат раскрсницата и ако некој пита на семафори, се однесуваат грубо со нив. Многу Тоа е контрадикторно. таа контрадикторност за која што јас сум многу непосакуван, бидејќи ги соочувам луѓето токму со тој однос. Не можеш овдека крсти се, прави се христијанин и верник, а овдека угнетувај човек. Или пред луѓето се покажуваш дека веруваш, одиш во црква со супер добри алишта, едно формално однесување, а имаш двоен живот, неморален живот и така натаму. Да се верува во Бога не значи да се глуми одредена духовност. Едноставно, кога веруваш во Бога, значи да го изразуваш се повеќе Христовото низ тебе. А Христос ниту бараше пари, ниту велеше правете ова за да ви простам, правете она. Не, тој само рече да го следиме, неговиот пример. Тој е совршен пример за кој што ние треба да го следиме за нашето постоење, да биде вистинско, суштинско и да има смисла. Без Христос верата е празна. Без љубовта на Христос верата е само религија. Само надворешно религиозно однесување прифатено од сите, прикриено со обредот, било за свеќа, за јајце, за едно, за друго. Меѓутоа, тоа е само надворешна форма. Вистинската вера доаѓа од слушање на Светото Писмо, се засадува во срцето и излегува низ устата, а се изразува и со прегратката, и со убавиот збор, и со помошта, со пружена рака кон послабиот. Прекрасно. Со прифаќање на луѓето, бидејќи не може, велат, верувам, дома практикува семено насилство. Блиска му е неправдата, блиска му е корупцијата, љубовта за парите му е поголема, но важно за празник се гради одреден имидж. Тоа е лицемерие. За таквите Исус кажуваше варосани гробови Зидови едно друго, варосани, за фарисеи, за садукеи, највеќе од од тие кои што беа повикани да ги поучуваат луѓето кон верата, кон односот со Бога, меѓутоа не го практикуваат тоа. Сепак, Исус ги прифаќа сите, без разлика колку да сте нечисти во гревовите, колку да сте со кал обсипани и колку да мислите дека сте непоправливи. Ако вие му се приближите на Христос, тој нема да се гнаси од вас, тој ќе ве прегрне, ќе ја излее љубовта своја кон вас, ќе ве претопи таа љубов и ќе ве преобрази. Да заклучиме, значи продуктивна вера е индикаторот за продуктивна вера е љубовта. Точно така. Многу моќно. Точно така, бидејќи Прекрасно, така е. љубовта е таа која што е израз на вистинската вера и без таа љубов ние што би биле? Исус самиот кажа, не рече по тоа дали сте православни, протестанти или католици, јас ќе ве познам кои сте мои. Рече, по љубовта ќе позна дека сте мои ученици. И воедно користам прилика сите верници на овој убав празник пред се да си овозможат да ја вкусат и прима таа Божја љубов од Христос за нас, за себе, а потоа истата таа да ја излеваат најпрво на масата таа љубов со прифаќање, со поздрав, со благослов едни кон други, а потоа да седнат на обилен ручек или вечера и да го прослават Христовото воскресение. Така. Многу убаво. За крај, дали имаме уште некоја порака или нешто што испуштивме, а вака е битно да го напоменеме? Единствен начин за луѓето да се спасат од вечна смрт, да се разрешат од проклетства, од демони, од магиски влијанија и така натаму е Христос. Бидејќи тој е патот, вистината и животот и никој не доаѓа при Отецот освен преку него. Во светот постојат многу религии, многу духовни правци и во сите тие религии човекот го бара Бога. Меѓутоа, само во христијанството Бог е тој кој што го најде човекот, му прости, го прифати, го прибра, го направи дел од своето семејство. Преку Христос се создаде нова Божја раса. Така. Ви благодарам многу за сето ова што го споделивте, бидејќи сите овие зборови не се само празни зборови и ви некои лични размислувања, туку ова се навистина пасторски зборови кои што се подкрепени од Словото. Така е.
И на крај само би можела да додадам, практично би ве цитирала, кога веќе зборевме и за гревот, би кажала дека гревот е како змиски отров, а против отровот е Исус Христос, секој да го прими во своето срце за свој Бог и Спасител. Би рекол амин. Христос воскресна. Навистина воскресна. Довидување до следниот клуч.